државата, значи да добие меѓународен карактер оваа манифестација. Така, велат дека во Ресен луѓето не јаделе јаболка. Им било прекуглава од јаболката. Во вашиот крај јадат ли Добро, смокви? нема толку многу смокви како што е во Ресен, што во Ресен има јаболката. Јадат смокви и сладко од диви смокви, и сладко од зрели смокви, што е специфично сладко кај нас, да. Вие како градоначалник имате ли нешто, некој проект кој што ви е така на срце, со кој што сакате да се пофалите, кој што е ваша гордост? Моментално проекти на кои што работиме за да завршиме со урбанизацијата на овие проекти, овие делови кои што се и граничниот премин Богородица, Долна Корија, Негорци, централното градско подрачје, значи со завршувањето на урбанистичкиот план за централно градско подрачје ќе пристапиме и кон изработка на еден нов проект за изглед на централното градско подрачје, кој што за сега би го оставил да биде мала тајна кој што планираме се да направиме, да го буквално да го разубавиме центарот на градот и да оставиме да обележи. Инаку последно време гледано дека многу од граѓаните пешачат, посветивме внимание да се градат пешачки патеки. Едната е веќе завршена до излетничкото место Динкат. Во фаза на завршување патека пешачка до мотелот Вардар и за следната година ни останува да ја изградиме пешачката патека од Гевгелија до Негорци, покрај Негорски бањи до Негорци. Колку е посетеноста во Негорци, голема има ли? Мислам дека имаме гледач, ќе ми одговорите и за Негорци. Добро утро. Ало, добро утро. Повелете. Едно прашање до нашиот градоначалник, ваш гост е моментално. Ајде да чуем. Сакал да прашам. Ве слушаме, повелете. А господине градоначалник, сакал малку да прашам за оваа улица Серменинска. Што мислите и дали е во план да се направи скоро? Не знам за која улица прашувате, значи таму пристапуваме кон измена на планот да може улицата да биде вметната во планот и веднаш ќе пристапиме кон изведба на оваа улица. Распишен е тендер рамковен за изведба на улици, само да ја завршиме измената на планот, за да може сето тоа легално да го завршиме и улицата ќе биде завршена. Има проблем некој со оваа улица, бидејќи толку... Во планот едно спојување на таа улица не било определен, еден мал крак од таа улица и затоа пристапивме кон измена на урбанистичкиот план за овој дел од градот, за да може улица да се изгради и да се стави во функција. Јас се надевам дека гледачот од Гевгелија е задоволен со одговорот, значи одговорот е дека е ставено во план и дека ќе биде реконструирана и оваа. Направена, таму не е до направена улицата, не може да стане збор за реконструкција затоа што улицата не е направена, имаме црн земјан пат само моментално. Нема воопшто асфалт. Не. Но добро, еве, оптимисти сме, ќе чекаме и ние. Мораме да ја завршиме. Ако е ветено пред граѓаните, мора да се заврши, затоа што граѓаните памтат што ќе се вети. Така е, памтат, а градоначалници се тие кои што мора да го исполнат ветеното. Сите овие проекти кои што ги имате зацртано за иднина, треба да ги реализирате до кога? Па треба да се реализираат за најмногу 2,5 години. Се надевам дека ова што го зборевме сега во голем дел ќе го завршиме до крајот на оваа година и во 2011 година, па да може и нешто што не сме пишале во програмата да го изработиме, или по барање на граѓаните или по наше видување. Така. Ве прашувам затоа што моето последно прашање за вас е колку комуницирате со граѓаните, за да можете да ги слушнете нивните реакции на сето она што го правите, бидејќи еве како што видовме од разговорот, како што слушнавме од вас, се работи многу во оваа општина. Имате ли повратна информација од граѓаните, колку се задоволни, ве среќаваат ли на улица, во помалите места меѓу себе сите се познавате? Да, се среќавам со граѓаните и на улица и во општина. За жал, не можам сите заинтересирани граѓани за деновите за приемни да остварам средба со сите, затоа што мора и да се работи во меѓувреме, но се надевам дека во блиска иднина ќе ги реализираме сите тие средби на барање на
граѓаните. Преку веб страната често се прават анкети дали сте задоволни од ова или од она што е направено. Има исто мейл адреса отворена прашање до градоначалникот. Еве имаме уште едно прашање од гледач. Ајде да го чуеме. Добро утро. Добро утро. Повелете. До градоначалникот едно прашање. Повелете. До кога планира да биде завршен кејот на Вардар? Кејот на Вардар, значи планиран е проект да се изработи за утврдување на корисноста на Вардар од Гевгелија па се до границата со Република Грција. Разговараме, преговараме со соседните општини по Ликастро за заеднички настап пред Интерек 4 програмите за со овој проект да можеме да обезбедиме финансиски средства за изградба на овие патеки и покрај Вардар се до граница и за да може да го утврдиме коритото. Тоа ни е и необходно затоа што со планот што го носиме сега од заграничен премин Богородица, коритото мора да биде утврдено и сепак за инвеститорите ќе биде поинтересно ако имаме утврден брег на реката Вардар. Така. Моето последно прашање беше дали комуницирате со граѓаните, еве и ова беше можност да слушнете што нив ги интересира. Сега ќе воведеме и уште еден систем 48, частата побратимената општина од Србија, Инџија, со кој што они го имат веќе воведено и како систем веќе софтверски ќе го добиеме на подарок од општината, веќе ги правиме подготовките за да може да го инсталираме и имплементираме. Значи секој јавување од граѓаните за било кој проблем треба во рок од 48 часа во најмала рака да се одговори на барањето, до кога, како, што се планира да се направи, а во повеќето случаи да се реши проблемот. Така е од природа да е мал некој дефект да може да се интервенира веднаш во најмногу 48 часа проблемот да биде решен. Ако е некое барање кое што, како во случајот пример за улицата, кое треба процедурата да потрае, барем да ги известиме до кога процедурата треба да се заврши, за да може тој проект да се реализира. Така. Еве имаме уште еден гледач и мислам дека ќе биде последен во оваа кафе дилема. Добро утро. Добро утро. Само да ви кажам, бидејќи со задоцнување ме слушате, да зборуваме на телефонската слушалка, не слушајте од телевизорот, нели што кажуваме. Ало? Ајде повелете со прашањето. Ајде повелете. Сакам едно прашање од Негорци за градоначалникот. За градоначалникот наш да ми одговори на прашањето за улица Ристо Петров, Негорци. Има плетишта, има камења, има многу лоша состојба, да дојде да биде. Ајде, пријатно. Со задоволство ќе дојдам. Пријатно, убав ден. Еве ви вети градоначалникот дека ќе дојде и ќе погледне. Треба да отпочнат градежните работи за тој кракот што го спомнав од канализацијата 560 метри што треба да се градат во Негорци и затоа секако ми е планирано овие денови да бидам во Негорци и започнувањето на овие работи токму да ја видам во улица Ристо Петров, како што е спомна гледачката. Да, јас нели ви прашав и за Негорци, за Негорска бања, се работи еве и таму. Да, посетена Негорски бањи се посетени како од корисниците на бањските услуги, нели од пациенти, од туристи, исто така и во одредени периоди од годината доста е посетени од спортисти кои што доаѓаат на припреми во Негорски бањи. Ова е топлата вода, бањската вода е популарна и затоа во овој дел предвидовме урбанизација на поголем потек за изградба на уште капацитети од овој тип.
Многу успех во реализација на тамошна на сите овие проекти. Ви благодарам што бевте гостин. Јас ви благодарам на во поканата. програма. Значи, утрово зборувавме